Немаме пробано лубеница, а камоли сирење и кашкавал. Не сакаме 6%, сакаме 78%, колку што си покачија функционерите. Пензионерите не попуштаат. И веќе речиси една недела излегуваат на секојдневни протести. Денеска порачаа дека нивниот протест е егзистенцијален, а не политички обоен. Тие бараат минималната пензија да биде најмалку 25.000 денари, а второто барање е покачувањата да бидат линеарни за сите во висина од 3500 денари, а не процентуално, со што се создава огромна разлика меѓу висината на пензиите. Незадоволството е преголемо меѓу луѓето. Меѓутоа, како две прво ќе ги издвоиме, и во другите градови веќе ги кажаа, првото барање е да се покачи минималната пензија, обавезно и што поскоро. Значи, висината на минималната пензија да биде во висина на минималната плата. И второто барање е, што е исто многу оправдано, да бидат покачувањата линеарни, да не бидат процентуални, за сите пензионери да бидат по 3500 денари на секое покачување, како за најмалите пензии, така и за најголемите пензии. Пензионерите одвај го издржуваат месецот, велат со 12.000 не се живее. Парите не им стигнуваат за лекови и за сметки. Во услови кога поскапеа трошоците на нафтата и струјата, а цените на храната стигнаа до плафон, државата како да ги заборави. Изјавите на министерката за труд и социјална политика дека со актуелната методологија за процентуално зголемување обезбедила историски најголем раст на пензиите, ги сметаат за неиздржани. Најмалку да биде 25.000 пензијата. Струјата е покачена, парното покачено, и вода, и телефони, а за храната да не зборуваме. Уште немаме лубеница пробано, од што не можеме да си дозволиме да купиме овошје, а па да не зборуваме другите сирења, кашкавали и сите тие работи. А на внуците не можеме да си дозволиме една чоколада да му купиме. Но по речиси една недела протести, владата изгледа нема намера да ги послуша. Во изминатите денови имаше протест на пензионерите и во другите градови во Источна Македонија, во Тиквешијата, а вчера најмасовни беа во Прилеп. Барањата и ги раскараа пензионерите. Сојузот на здруженија на пензионери во Македонија преку соопштение кажа дека е против линеарно зголемување. Тие поддржуваат покачување на минималната пензија, а пензионерскиот синдикат при Конфедерацијата на слободни синдикати го поддржа барањето на пензионерите за линеарно усогласување и предлагаат минималната пензија да биде на 60% од просечната исплатена нето плата. Инаку, според податоците од ПИОМ, 333.882 лица се корисници на пензија од државата. Најголемиот дел земаат старосна пензија, која просечно изнесува 20.562 денари, како и семејна пензија, која просечно изнесува 15.072 денари.